Почитувани граѓани и граѓанки, почитувани работници и работнички, нека ни е честит 1 мај, меѓународниот ден на трудот. Денес, но и во секој друг ден во годината, оддаваме почит за трудот и придонесот што работниците и работничките го даваат за развојот на економијата и нашето општество. Како партија која се води од социјалната правда, еднаквоста и солидарноста како социјалдемократски вредности, во изминативе години спроведовме низа мерки и политики кои ги напредуваат работничките права. Ја зголемивме минималната плата, која во 2017 година изнесуваше 9000 денари, а денес таа изнесува 15200 денари. Притоа, ја израмнивме минималната плата и ја запревме дискриминацијата кон вработените во чевларската, текстилната и кожарската индустрија, кои добиваа плати пониски од законскиот минимум. Растот на минималната плата ја отвори спиралата на раст на платите во сите сектори. Денес, просечната плата изнесува 27948 денари, а растат платите во сите сектори. Неколку години бележиме раст на платите во основното и средното образование за 2100 денари, а 3200 денари во високото образование. Просечната плата во здравството ја зголемивме за 4700 денари, а во одбраната меѓу 3000 и 6000 денари. Социјалните работници денес добиваат плата повисока во просек за 6700 денари во однос на 2015 година, а платата на воспитувачките во споредба со истиот период е зголемена за скоро 5000 денари. Во земјоделството како гранка, освен што ја изедначивме минималната плата во овој сектор, како и кај сите останати, платите се зголемени за 4600 денари. Исправивме деценска неправда и кон стечајните работници. 12000 лица денес добиваат месечен надоместок од 8000 денари до нивното пензионирање, а во меѓувреме се планира и нов закон кој ќе опфати дополнителни лица од оваа категорија на граѓани. Ја намаливме и стапката на невработеност. Во 2020 година просечната стапка на невработеност изнесува 16,4%, што е сериозно намалување на стапката на невработеност во однос на 2017 година. Во овие години, планирано и посветено, го интензивиравме социјалниот диалог. Остваривме отворен диалог со синдикатите и сега представниците на работниците дискутираат со владата и ресорните министерства на начин кој што е инклузивен и достапен за сите. Во тек е отворен и инклузивен процес на креирање на текстот за предлог законот за работните односи. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, стана вистински и искрен партнер на работниците, синдикатите и работодавачите во нашата држава. Силно сме мотивирани и за реализација на даденото ветување недела да биде неработен ден за сите оние работници и работнички кои работат во компании кои можат да го прекинат својот технолошко-произвестен процес. Недела не само што ќе биде неработен ден за повеќето работници, туку и оние кои ќе работат во недела поради неможноста да се прекинат технолошко-произвестените процеси и услуги, ќе добијат гарантирано зголемена дневница. Нешто што предходно ретко се случувало. Почитувани, владата, институциите, предводени од СДСМ, продолжуваат со реализација на мерките и политиките што обезбидуваат раст на платите, отворање нови работни места и унапредување на работничките права. Нека ни е честит денот на трудот.